покана во училишта, како во многу држави, значи исто како покана на суд, мора да присуствува родител, старател, да присуствува на средба и на советување, од тука ако не сака да присуствува, тогаш мора да следат парични казни. Доколку се исцрпи тој метод дека со разговори не може да се постигне ништо, може да се покренат казни и треба да има по-ригорозни казни за родителите кои што не водат грижа за собствените деца. На тој начин сметаме дека многу лесно би можеле да се надвлада несаканата појава.